Компанијата Lenovo во Барселона претстави нови концепт уреди кои покажуваат како технологијата може да ни помогне на работа. Една од идеите е мал робот наречен AI Workmate. Тој е замислен како асистент што стои на вашето биро. Можете да му зборувате и да му кажете да направи презентација. Роботот може да скенира скици, да слуша инструкции, да сумира документи и да организира белешки. Потоа може да ја прикаже презентацијата на ѕид или на маса. Засега, овој уред е само концепт. So the AI Workmate is a companion device for your PC. So what it does is it allows you to leverage AI to either create presentations, help you manage your schedule throughout the day, but also with the AI Workmate, there's some articulation to the device that gives it a little bit of a fun factor. And the AI within device allows it to create content, and it has a built-in projector. So the projector that's built in allows you to display that content to your desk or to a wall. Друг новитет е лаптопот Yoga Book Pro 3D. Тој овозможува да гледате и уредувате 3D објекти без да носите специјални очила. Со помош на специјални екрани и камери, лаптопот прикажува 3D слики директно на екранот. Корисниците може да ги зумираат и ротираат објектите со движење на рацете. Овој уред е наменет за дизајнери и креатори. The Yoga Book Pro 3D proof of concept is a creator laptop. So it's really a high performance laptop designed with a two tandem OLED panels. And the top panel leverages some of our cameras to create a 3D image. So glasses free, no external devices needed to create that 3D effect. And it's great for creators, content creators, 3D designers. Lenovo исто така претстави и модуларни лаптопи кај кои може да се додадат или менуваат делови. Според компанијата, ваквите флексибилни уреди стануваат сѐ попопуларни. Се очекува саемот да привлече повеќе од 100.000 посетители од целиот свет.